Почитувани представници на медиуми и гости, дозволете накратко да ви информирам за дневниот ред на оваа пресконференција. Пресконференцијата ќе се реализира со следниот дневен ред. Презентација на проектот, досегашни активности, информација за повикот за мали грантови, најава за наредни активности, и за ова ќе ни информира раководителот на проектот, господинот Шенај Османов, од Сдруженијето за заштита на правата на ромите од Штип. Потоа имаме прашања и одговори и на крај имаме освежување. Почитувани, дозволете ми да го поканам раководителот на проектот, господинот Шенај Османов, од Сдруженијето за заштита на правата на ромите од Штип, да земе збор. Повелете, господин Османов. Почитувани присутни, свесни за тоа дека ромите беа и се уште се маргинализирани во обштеството, од друга страна, државата, граѓанскиот сектор и меѓународните организации се обидуваат да ги надминуваат сегрегацијата, стигматизацијата и маргинализацијата на ромите и да се обиде целосно се интегрираат ромите во обштеството, но сепак представници на државни институции, представници од локалните самоуправи и представници на ромската заедница во Република Македонија имаат обща согласност дека активно вмрежување може да биде потенцијално ефективен инструмент за промена на состојбата во позитивна насока и воспоставување на механизми за вклучување на ромските граѓански организации и представници на ромите, како и значително подобрување на нивното влијание врз политиките и процесите на носење одлуки. Ромските организации, како чинители во креирањето на политиката за ромите, имаат голем број на активности во различни проекти за интеграција на ромите. Врз основа на тој општ заклучок, потребно е да се зајакне нивниот капацитет да управуваат со различни проекти кои се програмирани во ИПА и други фондови на ЕУ. Така да, по иницијативата на Сдруженијето за правата на ромите од Штип, Иницијативата за социјална промена Скопје и месечина од Гостивар се иницира проектот Мрежа на ромски граѓански организации Одговор на ромската заедница, кој има за идеја да го зајакне капацитетот на ромските невладени организации да биде поефикасно нивното учество во процесот на донесување јавни политики насочени кон ромите во Република Македонија. Во еден ваков процес беше договорено дека здружувањето на силите ќе донесе нов квалитет на управување, вмрежување и влијание од ромските граѓански организации за да придонесе за активно учество во процесите на донесување одлуки и спроведување на активности поврзани со Охридскиот рамковен договор и стратегијата за ромите. Ромските граѓански организации се дел и да бидат дел и учесници на националното и локално на национално и локално ниво во консултацијата во креирањето на политиките и во ваков процес како алатки истите ќе ги користат медиумите, медиумските настани, директните средби преку тркалезни маси со ромската заедница, анализите и полиси брифовите. Проектот ќе трае 18 месеци, а целна група се представници од 10 општини во земјата и тоа Скопје, Куманово, Штип, Кочани, Виница, Битола, Прилеп, Гостивар, Тетово и Кичево. Почитувани дами и господа, главната цел на проектот е придонес за зајакнување на влијанието на ромските организации во процесот на креирање и спроведување на Охридскиот рамковен договор, јавните политики поврзани со социјалната инклузија, малцинските права и борбата против дискриминацијата врз ромската заедница во Република Македонија. Додека пак специфична цел на проектот е да се воспостави и активно да се промовира мрежата на ромски граѓански организации како сервис на ромската заедница и учество во создавање на влијание кон политиките на локално и национално ниво, да се зајакне капацитетот на ромски граѓански организации во мрежата за застапување, подигнување на свеста и ефективно учење во креирање и спроведување на политики насочени кон ромите на локално и на национално ниво.
Воспоставување механизми за редовен диалог и учество во редовното следење и оценка на правните и стратешките рамки во земјата во насока на вклучување на ромската заедница во македонското општество. Проектот ќе ги спроведува следните активности. 6 работилници за зајакнување на капацитетот на засегнатите страни за прашања поврзани со ромската популација, 20 тркалезни маси, анализа на рамковниот Охридски договор како мейнстрим политика за ромската заедница, анализа на влијанието на ромските јавни политики, 4 полиси брифови, од 10 до 13 сабгрантирање, подржување на мали грантови, 5 промотивни кампањи, веб платформа на мрежата на ромски граѓански организации и за крај се е предвидена завршна конференција. Со реализацијата на овие активности ние очекуваме да ги постигнеме следните резултати. Соработка и диалог меѓу актерите интеграцијата на ромите, иницирање на вмрежување како можност за воспоставување на канали за комуникација меѓу граѓанските организации, придонес во решавање на прашањето од интерес на ромската заедница, дизајнот на јавните политики кои се однесуваат на ромската заедница, обезбедување на видливост на мрежата на граѓански организации во привлекување по широка поддршка на локално и национално ниво. Директно вклучување на ромските граѓански организации во подигање на јавната свест и учество во спроведувањето на теренските активности со клучни засегнати страни и ромското население. Овозможување услови за вклучување на сите клучни засегнати страни во дизајнот на политиките за ромите. Обезбедување на клима на ефикасно учество и придонес во решенија од роми за роми. Резиме на прашањето од критичната важност за ромите и обезбедување на услови на итност. Заклучоци и препораки за забрзана интеграција на ромите во општеството, зајакнати капацитети на мрежата на ромски невладени организации, генерирање на заеднички проекти за подобрување на состојбата на ромите на локално ниво, вовед во функционирање на локалните институции и мисии на локалните невладени организации кои работат на прашањата поврзани со ромите. Учество на генералната дебата на целокупното вклучување на ромската заедница во пошироката јавност, како и во политиката и донесувањето на одлуки, нивното влијание врз социјалните политички прашања, како на национално, така и на локално ниво. Транспарентност на активностите за имплементација и спроведување на јавните политики поврзани со ромската заедница. Зголемување влијание кон државата и единиците на локалната самоуправа за спроведување на проекти и прашања во врска со интеграцијата на ромите, зголемување на напорите за влијание кон државните институции за квалитетна промена на рамката на ЕУ за националните стратегии за интеграција на ромите до 2020 година во јавните политики за ромите во Република Македонија. Благодарам. Благодарам господин Османов. Што се однесува до финансиските средства поврзани за спроведување на овие проектни активности, вкупниот буџет на проектот изнесува 197.116,37 евра. Европската унија не поддржува со сума од 177.404,74 евра. И наша собствено учество изнесува 19.711,63 евра. Почитувани присутни на оваа конференција, стигнавме и до делот за прашања и одговори. 15-ти на минути предвидовме за прашања и одговори, но се разбира доколку има интерес, не сме ограничени со време. Само сакаме да го респектираме вашиот работен ден и на јасен и концизен начин да ги пренесеме информациите преку оваа пресконференција. Сега вие сте на ред, повелете. Да. Повели. Јас сум Сали Мемет, 24 вакти. 20 трибини, рековте, така? И во текот на 18 месеци треба се одржат. Фокусот најчесто на кај ќе биде внесен за 18 месеци, 20 трибини, тоа треба да биде многу квалитетно. Ви доаѓа на секој месец, од прилика по една.
кои градови, како, како, дали имате планови како би го направиле тоа, кои ќе бидат отфатени луѓе. И да не забораме 200.000 евра за буџет од 18 месеци финансирано, тоа е, треба добро да се работи. Ке ви замам околу трибините, баш ме интересира кои фокус групи на најчесто каде ќе се обработи, ќе метал или кој ќе биде фокус групата. Благодариме на вашето прашање. Дали ќе одеме прашање по одговор или ќе ги сумирам? Ја мислам дека така е најдобро. Во ред, ако е така, значи ние трибините ги предвидуваме, фокус група ќе ни биде самата популација, значи самите представници на невладини организации и локални самоуправи, бидејќи локалните самоуправи се дел од институциите кои ќе се вклучат, ќе овозможат директно инволвирање на ромската заедница во интеграцијата во општеството. Така да градовите ќе бидат Скопје, Куманово, Штип, Кочан и Виница, Битола, Прилеп, Гостевар, Тетово и Кичево. Значи, во сите градови ќе се организираат по две работелници. Ние со семинарите, обуките кои ги вршеме на самите представници на невладините организации, тие имат обврска да организираат по две работилници во своите градови, ние ќе дојдеме и ќе говореме на тема која е најзасегната тема за самата популација во тој град. Значи, темите ќе бидат избрани на локално ниво, согласно стратегијата за ромите во Република Македонија. Доколку некој друг има прашање, може, значи, да го постави истото прашање. Повелете. Пак јас. Нема никој. Бидејќи најверојатно само сум јас тука. Повици спомнавте за мали грантови, така? Кога ќе бидат, кои може да земат учество на тие, во кои цели најчесто би грантовите би аплицирале и така? Вака, значи повикот за аплицирање на мали грантови беше објавен во сите социјални мрежи, дури и на 24 вакти. Беше објавен во КОХА и на Утрински вестник. Значи, траеше од 28.9. до 13.10. овој месец. И конкурсот е, повикот е затворен, но имаме ние добиено 23 апликации, кои нели во моментот комисијата работи на проценување на апликациите, кои колку бодови ќе добие през основа на апликацијата, на бучетот и така натака. Значи, целта наша е да поддржиме апликации кои ќе бидат, но соодветни за самата заедница, кои ќе придонесат највеќе во вклучувањето на заедницата во обществото. Повелете, господин Димов. БТР. Едно прашање само би сакал да знам. Поточно кои градови во Западна и во Источна Македонија ќе ги офатите и во кои периоди се прегледуваат и дали ќе имате соработка со локалната самоуправа во овие градови? Локалните самоуправи од веќе опфанатите градови се дел од нашите работилници. Значи, тие имаат сами своји представници и ја дават целосно на својата поддршка во делот на нашето работење. Значи, градовите се, повторно ќе кажам, Скопје, Куманово, Штип, Кочан и Виница, Битола, Прилеп, Гостивар, Тетово и Кичево. Тие градови се опфатени, во тие градови ќе работеме, тие градови се избрани затоа што сметавме дека тамо има невладини организации кои можат да бидат дел од нашата мрежа и кои треба да бидат обучувани за работа со самата популација. Дали имате некои предоскоти со градоначалниците со оваа работа? Да, градоначалниците имаме соработка директна со нив. Сите тие ја дават својата поддршка кон нашето работење, така да на завршната конференција тие ќе бидат и самите дел од проектот, ќе бидат презентери на една панел дискусија, кај што нели ќе кажат она што ние како организација и они како локална самоуправа сме го сработиле во текот на изминатиот период. Повелете. Уште едно прашање. Хипотеза да кој ви е? Што мислите, што може да постигнете после ова?
Вака, ние очекуваме да постигнеме ново. Тоа што у кратки црти ќе го кажаме е да интегрираме ромската заедница во општеството. Она што е најголемото очекување од нас, очекуваме што поголем број на образован кадар да бидат вклучени во самата државна администрација, со тоа што нели ќе допринесеме преку активности кои ние ќе ги спроведуваме, да ја подигнеме свеста на неромското население и да можеме поедина да слободно функционираме, да не бидеме зависни од политиките за нашето вработување. Повелете, доколку имате уште прашања? Па, бидејќи ги трпиме прашањата, ви благодарам многу за вашето присуство и се надам дека оваа пресконференција е само почеток на наша подолгорочна соработка. Благодарам. Thank you.